да го менуваме системот, да не се потргнуваме настрана пред оние кои не знаат, не можат и не сакаат да ја видат Македонија успешна. Оваа кампања за власта на Заев беше многу предвидлива. Како да гледаме некоја неуспешна реприза на минатата кампања, изведена од 2016-тата, 17-тата, 19-тата година. Имаме реприза на истите ветувања. Сѐ уште пречката која самиот си ја постави дека ќе исполни се 500 евра плата, кои 52 месеци или веќе пета година откако е власт, сѐ уште ни ги ветува. И доаѓаат пред вас без програма. Велат дека се најдобри и сега овој пат треба да им верувате на оние кои што 10, 50, 100 пати претходно ве излажале. Заев нема програма, затоа што таму ќе остане напишано излажаното. Понудата, драги пријатели, во Скопје му е реинкарнација на транзициските кадри, реинкарнација на олигархијата. Ова е борба на народот против корумпираниот систем, на обичниот човек против оковите на потпросечните од власта. Тие веруваат во тендери. Јас верувам во Македонија и нејзиниот народ. Тие се политиката за моќ и пари. Јас сум да создадеме иднина за сите генерации. Има разлика. Создади нова иднина. Промени, проекти, победи. Заокружи седум.